Обштините ретко ги прашуваат граѓаните за идеи и ставови кога е локалната економија во прашање. Град Скопје и Прилеп се најтранспарентни општини. Конче, Сара и Росоман пак најзатворени за граѓаните. Ова го покажува истражувањето на Центарот за економски истражувања. Годинава само 38% од општините дале отчет пред жителите за тоа што сработиле минатата година. Доколку било кој документ е достапен на службен гласник во самите, односно на самите веб страници на општините, им се доделува еден поен. И доколку се достапни овие документи преку барање за информација од јавен карактер, им се доделува еден индексен поен. Доколку не сме го нашле документот на веб страниците или пак не е добиен со барањето, по основ на барање за информација од јавен карактер, за одреден буџетски документ општината добива 0 поени. Истражувањето покажало и дека граѓаните имаат ниска доверба во локалната самоуправа кога е трошењето на јавните пари во прашање. Најмалку доверба имаат жителите во Скопје, Тетово и Струмица. Дури 42% од тетовчаните сметаат дека за разлика од пред 5 години, сега има повеќе корупција. Голем број прилепчани пак сметаат дека нивото на корупција е останато исто. Оно што загрижува е тоа што кога станува збор за постапување по основ на барање за информација од јавен карактер, општините се релативно слабо респонзивни, односно оваа година општините се помалку респонзивни во однос на претходните години, каде што 61 единица на локална самоуправа од вкупно 81 доставиле одговор, од кои пак 16 од нив го пробиле законскиот рок од 20 дена за достава на одговор. Од истражувачкиот центар сугерираат граѓаните да бидат прашани за потребите на општината и да бидат вклучени во носењето на буџетите.